Што туку завршив со средбата со Унијата на млади сили на Тетово, тука во Тетово, во паркот Жена. Тука почувствував пркос и револт кај овие млади заради сите лажни и нереализирани ветувања од страна на Социјалдемократскиот сојуз изминативе три години, поради кои што имаме и официјален податок од Државниот завод за статистика за процент од 35,6% невработени млади луѓе во Македонија, што е највисокиот процент во Европа. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ во својата програма Обнова за младите се обврзува дека во четирите години мандат ќе има вработувања на повеќе од 50.000 млади луѓе, понатаму ќе има 0% данок за вработување на млади лица до 29 години, ќе има загарантирано обезбедено работно место за 500-те најдобри студенти од генерацијата на државните универзитети и секако да не го заборавам денарот за спорт, кој што ќе се издвојува од акцизите за нафта и нафтени деривати. Од овие причини, младите својот пркос на 15 јули ќе го претворат во заокружување на бројот 14, за да има повеќе за секого, но и повеќе за сите млади во Република Македонија.